Традицијата која започна пред повеќе од две децении продолжи и годинава. Во чест на големиот христијански празник Опрезение Господово и Свети Василиј Велики, Струмичката православна епархија ги изнесе моштите на светецот пред верниците и им овозможи да се поклонат пред нив и помолат за нив и нивните семејства. Се работи за големо духовно богатство кое епархијата го има уште од 1913 година и кое според свештениците претставува благодат не само за Струмица, туку и за сите верници во државата. Мора да напоменеме дека моштите од овој голем светител се голема радост и благодат за цела Струмичка епархија, воедно и за целата наша Македонска православна црква, бидејќи станува збор за извореден светител, кападокијски отец, голем хиерарх, епископ на Црквата Божја, исповедник на православната вера, учител, столп и тврдина на цело православие. Тој во неговиот живот успеал да ги вклопи и световната мудрост и духовната мудрост и заедно со неговиот извореден интелект и духовен подвиг пребил длабоко во длабочините на христијанската вера и затоа од некои отци е нарекуван и откривач на небесните чудеса. Традиционално епархијата моштите за поклонение од страна на верниците ги изнесува ден пред празникот за време на вечерната служба, но можност да застанат пред нив имаат и верниците кои присуствуваа на денешната празнична богослужба. Моштите на Свети Василиј Велики, според преданијата од постарите свештеници, во Струмица пристигнале на невообичаен и чудесен начин. Ги донел војник кој во тоа време бил на служба во Кападокија. Струмичката епархија е единствена во државата која поседува мошти од овој светец.